зошто го организираме токму настанот денес, спомнавме о повод одбележување на Денот на Европа, меѓутоа зошто токму оваа тема Европски парламент и Европски парламентарни избори. Знаете, нели сите сме свесни дека оваа година навршува последниот мандат практично од последната Европска легислатива, така што помеѓу 6 и 9 јуни ќе се одржат Европските парламентарни избори и од тие причини решивме да споделиме и да го предлабочиме овој изборен процес на кој начин се одвиваат, се со цел да ги доближиме поблиску и до студентите, меѓутоа нели поблиску и до се разбира до граѓаните, да ја прошириме, да го прошириме познавањето, свеста на кој начин се организираат, која е улогата на Европскиот парламент и слично. Европската унија знаеме дека е специфична институција, односно не институција, туку е супранационална организација, која што одскокнува од оние класични режими на меѓународна организација, меѓутоа пак не се вклопува со класичен концепт на држава. Така што е нешто измеѓу и Европскиот парламент внатре како институција има посебни надлежности и прерогативи. Не го почитува класичниот трипартитен систем на поделба на власта што го имаме во класичните држави, но применува некој принцип на институционален баланс. Така што особено во последните години е голема важноста на Европскиот парламент, затоа што лека полека го добива и вистинското место кое што би требало да го заслужи нели во една ваква супранационална институција, односно како законодавец, моментално како ко-законодавец или ко-легислатор заедно со Советот на министри или Советот на Европската унија. Така што ете, во контекст на тоа е особено важно, нели, што денес го организираме овој настан и дебатираме за Европскиот парламент и се разбират за начинот на кој што ќе се одвиваат Европските парламентарни избори. Едно нешто, нели, ќе имаме богата агенда, во смисла ќе учествуваат учесници и од Хрватска и колегата Томазо Бекаро од Универзитетот Пиза, но ќе учествуваат и ученици, средношколци од Средното општинско училиште во Кочани, Љупчо Сантов, кои што се особено посветени нели на разработување на оваа тематика на европско право и европска интеграција и тие токму ќе се представат, односно ќе направат презентација за нивното за нивната посета во Европскиот парламент, затоа што за прв пат во историјата на оваа држава нели наши ученици отишле во посета на Европскиот парламент во соседиштето во Страсбург. Освен нив, она што е интересно па за нас, за нашите студенти е дека ќе вршиме симулација на европски избори. Значи како, на кој начин се вршат европските избори, се одвиваат, како е начинот на гласа, кои се политичките партии или кон кои политички групи се припадници или ги следат нивните програми и слично. Така што колеги од правните студии се разбира и од новинарство на правниот факултет ќе го подготвуваат овој процес со помош на колешката Елена Трајковска, која што е демонстратор кај нас на правниот факултет. In Italia ci sono, cioè, semplicemente si andrà, vabbè, le elezioni come sappiamo tra l'8 e il 9 di giugno. Значи, генерално системот што се користи во Италија е нели оној пропорционален систем кој што е употребуван на ниво на Европската унија, но освен тоа во Италија има уште една специфичност, која што во изборните листи, односно во листите каде што се избира нели на гласачките листи, може покрај емблемот, значи покрај символот на политичката партија да се изразуваат исто и преференции, значи имиња на кандидати кои што гласачкото тело смета дека би требало да бидат подобни нели за избор. Целта на овој настан е да се доближи да се доближат европските парламентарни избори и Европскиот парламент како институција поблиску до младите студенти и младите од државата. Чисто да видиме како оди компаративно демократските процеси во нашата држава и во Европа. Нашите ученици има уникатна можност да учествуваат на едно од панел сесиите организирани од Европскиот парламент на менета за средношколци, со тоа што имаа прилика да увидат како работат европратениците во поглед на процесот на носење на регулативи, директиви, со тоа што учениците добиваат тема за обработка, ја анализираат и се ставаат во улогата на европратеници со тоа што ги вренуваат аргументите за, против и носат одлуки кои што во иднина би требало да бидат дел од секојновието на еден европратеник, за кој што се надеваме дека ќе имаме привилегија и нашите ученици во догледна иднина да бидеме соодветно представени во Европскиот парламент.